Здраво, ова е 275-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертуар е Beautiful Beings на Гудмундур Арнар Гудмундсон, во кој станува збор за друштво на деца од сиромашни семејства на кои животот не им бил наклонет. Во филмот се запознаваме со 14 годишниот Бали, аутсайдер, кој живее со неговата мајка, навлечена на наркотици, кој постојано е злоупотребен од врсниците. Тој се запознава со Ади, кој има видовита мајка, кој го поканува во дружината на пријатели Кони и Сиги, кои повремено вербално го задеваат, но кога ќе погледнат во какви услови всушност расте Бали, ќе покажат сочувство и помогнат во средување на домот, додека и самите не направат дупка во вратата, односно помагање со одмагање. Ади своевремено пати од проминентни визии во кои демонизирано представление е таткото на Бали, предвестници за неговото насилно однесување во реалноста, сметајќи дека треба тој и неговите пријатели да реагираат пред да биде предосна за Бали, односно пред да го загуби и другото око, и се впуштаат во реваншизам, кој ќе води кон последици кои нема да може да ги избегнат, штом зачекоруваат во светот на возрастните. Гледаме разнообразни животи на деца препуштени на себе си во coming of age приказна за созревање во свет во кој ја запознава неговата агресивна, но и нежна страна, демонстрирајќи лојалност еден кон друг, но и зародишна љубов помеѓу друштвото на неприфатени момци од врсниците, маргиналци кои ги има заборавено светот, кои се дават во мизерија, но се држат за рака за да не потонат толку брзо во живата песок на очајот. Бали е засрамен уште од првиот кадар на филмот од врсниците, обвинувајќи го дека смрди, за потоа да посведочиме на континуираното малтретирање од врсниците и констатираме дека нема да биде неубедливо посегнувањето по сечилото за кратење на маките. Тој се поистоветува со инсектите кои ги преферира, наместо луѓето, паралелизирајќи го својот живот на несватена единка, налик малите и уникатни жители на земјата. Дете кое сака само да биде оставено на мир од насилниците кои го повредуваат, затоа што не е доволно силен сам против сите да го возврати ударот. Кога ќе собере и тој дружина, тогаш ќе се изедначат силите. Меѓутоа, иако пријателите знаат дека Бали е инфериорен во друштвото, му го чистат домот и му помагаат да дојде до неговиот прв пакнеж, давајќи му ја трошката надеж за искусување на убавините на наивното детство од кој е лишен. За разлика од Бали, Ади се прокламира дека е условно кажано најнормалниот во дружината, кој го канализира гневот од незавидната ситуација, низ боречките вештини, но и на луѓето кои ги претепува заедно со Кони, на кои не им ни треба мотив за тепање. Доволно е само да имаат жртва на нишан и да ја начекаат неспремни. Прашањето е кога жртвата станува насилник. Дали при губитокот на моќ или се раѓа потреба од превлас врз друг живот? Дали е тоа единствениот начин на кој се научени да се изразуваат децата? Во секоја багра мора да се воспостави хиерархија во манир на господар на мувите, кај што има јасна дистинција помеѓу учесниците, со тоа што добиваме нарација на мислите на Ади насреде филм, така што со него доаѓа перспективата. Менталитетот на стадо е концепт до кој се држат децата, така што оваа замисла станува норматив кој мнозината го практикуваат на тие години, што не секогаш може да значи дека се во право. Кони е насилникот кој секогаш го задава првиот удар во физичките пресметки, кој се плаши од собствениот татко, под закана на своевидно сугестивно насилство, станува тепач кој ќе мора да се носи со силување, а Сиги е тој кој се прави силен покрај него, кој исто така е непосакуван од очувот, ама наоѓа начин да му се одмазди, како во случајот со коцките лед. Така што додека навлегуваме во подробностите за ликовите, може да заклучиме дека акцент се става на нивниот иманентен конфликт, наспроти постоечкиот конфликт со околината, кој е секундарен. Во coming of age филмовите со деликвенција, секогаш мора да се лоцира каде е симптоматичното место и функција на возрастните, конкретно родителите. Дел од нив се одсутни во развојот на животот на децата, како во случајот на можеби најдобро ситуираниот Ади,
А тие што се физички присутни се одсутни со мисла во поглед на мајките, затоа што есенцијална карактеристика на татковците кои се присутни во домовите е дека се насилници кои го практикуваат житието на тортурата во скршените домови, чии што жртви се нивните деца, кои потоа го пренесуваат на нивните жртви и продолжуваат автолошкиот синџир на пропаст. Неизбежна нишка на романтизирање кога еден автор решава да сними филм за детство, но гневењето против светот е разбирливо на четворицата херои во мизери порн светот во кој се поставени. Во существувањето на творбата се вткавува фантазмагоричност која станува мал препознатлив белек кој го твои филмот од останатите негови копии, која недоволно искористена за да биде синоним за делото, односно употреба на механизам за магичен реализам и вибрантни соништа со кои што Ади халуцинира во еден миг дека демон има во кјошот на дневната соба, а трипањето на печурките не е од помош за збогатување на оваа визуелна палета. Ади исто така предчувствува појава на напаст и има стравечни ноќни мори кои се предвидување на семејно насилство, врно реализирани, но секогаш ќе сметам дека излишен е CGI чадот, па макар и да е опрашање естетизирање на сон. Зад погледите на Ади Конбали се крие неразјаснетиот мотив зошто всушност го зема под своја закрила и воведува во друштвото, дали е поради емпатија, или од персонални побуди за дополнително измачување, или па има некоја латентна хомоеротичност во накалемениот габарит на чувства, кој ги гаи во и вон соништата кон кони, например, па сега проектира. Не е јасна мотивационата синапса помеѓу нив двајца, но ја прифаќаме здраво за готово. Огромен е бројот на coming of age филмови за малолетна деликвенција, кои се предвестници на исландскиот филм, од Kids преку Gamo, Elephant, Ken Park, 13, Боли до Пало Алто и Never Going Back, на кој им се приклучува и овој филм, во кој цветовите никнале на Геризот, што би се рекло во Илузија на света за Ристовски. Директор на фотографија на The Innocents, Another Round, Less Than First Man, Victoria Rams, Венди и Шерли, Струла Бранд Гровлен, во овој филм се истакнува со кадрирање на анаморфни сонливи секвенци како контрапункт на натурализмот кој е надополнет со визуелна поетичност, импресионистички ловејки мигови во кои воочуваме врвна естетика на кадрирање на ликовите наспроти текстурата во природата, при сончеви зраци, односно визуелна убавина наспроти суровоста на животот. Родителите, учителите и полицајците скоро секогаш се надвор од рамката на филмот, небаре немаат директен удел во чинодействието. Музиката на Кристијан Ейднес Андерсен, композиторот на Вивариум, доаѓа до израз и интензивност во соништата, се занемарува и избегнува кога е во прашање саканото снимање на рака и доловување на натурализмот на визуелен израз. Освен кога се трипа во реалноста, таа има функција на комплементарна милозвучност на заумното трансцендентирање. Монтажата на Андри Стейн Гудјонсон и Андерс Ков, кои од мноштвото ликови се обидуваат да направат конзистентно течение на действието, балансирајќи го на сочувањето на фокусот на ликовите, за тоа кој од нив ќе го има последниот збор за вперување на погледот во делото, не баш секогаш успеваат да го постигнат тој баланс. Режисерот Гудмундсон секогаш е на располагање да ги копродуцира филмовите на Палмасон, односно исландскиот режисер за кого ви говорев кој ги рецензира филмовите Godland и Wide Wide Day. Собствената филмска кариера Гудмундсон ја започнува со кратките играни филмови во 2000-тите, односно Prong Sin од 2005 година, по кој едно младо момче прави социјален експеримент за да открие како би комуницирала околината во исклучителни ситуации, како и Джефри Енд Бет од 2009 година, во која афроамериканец во Исланд се обидува да ја придобие назад неговата девојка со помош на ученијата на сомнителна група за самопомош. Животот на двајцата браќа кои живеат на фјордот оддалечени од цивилизацијата беше опатен во краткиот Whale Valley 2013 година, кој доби Special Mention на Канскиот филмски фестивал и беше номиниран за Европски Оскар, а наредната година го сними краткиот Артун, во кој едно момче нема бакнато девојка во рурално место, па заедно со пријателите оди во големиот град да ја исполни таа мисија, филм кој победи на филмскиот фестивал во Чикаго. Првиот игран филм со кој се пресетнав со делото на Гудмундсон беше неговото дебитанско долго играно дело Хардстоун од 2016 година, додека бе во жири комисија на филмски фестивал, односно coming of age филм за едно момче кое развива чувство за неговиот пријател, додека тој брка девојка, филм кој освои Queer Love во Венеција,
Беше награден на европските универзитети на Европскиот Оскар, освојувајќи и бројни други награди на фестивалите. Така што отсекојаш исландскиот режисер снимал филмови за млади протагонисти и нивните животни предизвици, со кои се соочуваат помеѓу тоа што го посакуваат за себе и тоа што го возможува реалноста во овие филмови за созревање. Големиот број на наративни линии и нефокусирање на централниот лик на делото во толпата може да го дефокусира гледачот од главниот мотив за реваншизмот, така што тука лежи опасноста од губитокот на вниманието, а честа замка на филмовите во кои протагонистите го прекршуваат законот, пишан или непишан, е заборавањето на каузалниот след и реседивите на одлуките. Филмот имаше својата премиера на Берлинале, кај што беше награден од Европската кинодистрибуција, а потоа се прикажа во Истанбул, Трансилванија, Тајпеј, Карлови Вари, Хелсинки, Белфаст, Талин, Блек Найтс, Нью Йорк, Палм Спрингс, а беше награден во Тајпеј, Валјадолид, Стокхолм и Солун, станувајќи представник на Исланд за интернационален Оскар, за разлика од Годленд на Палмасон, кој неодамна го рецензира во видеологија, меѓутоа не успеа да дојде до номинација. Тоа не го спречи Altered Innocence да го дистрибуираат филмот и овие дистрибутери постепено стануваат едни од моите фаворити во поглед на радикалната филмска селекција која ја имаат и прилично квалитетните coming of age филмови кои говорат со јазикот разбирлив за денешните генерации кои овозможуваат да погледнеме што им се случува на децата денес. Coming of age филм за дружина на злоупотребени деца од родителите, врсниците и општеството кое ги има фрлено во прангиите на заборавот, што им преостанува самите да се изборат, нивниот глас да биде слушнат, говорејќи со јазикот на насилството, единствениот јазик на кој се подучени од нивните злоставувачи, зачинет со доза на магичен реализам во јаловото и труло земиште во кое се засадени ликовите со скршена сегашност и несигурна иднина. Ако морам да го еволуирам, тогаш Beautiful Beings од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 275-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посенете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!